Откако насилно ја одстраније нацијата Чероки од територијата на нивните предци пред речиси 200 години, американскиот председател Ендрю Джексон потпиша договор во 1835 година. Членот 7 од тој договор предвидува дека племето има право на делегат во представничкиот дом на САД кога Конгресот ќе донесе одредби за тоа. Сега племето Чероки сака Конгресот да го исполни тоа ветување и да постави делегат да ги представува. Според правилата на представничкиот дом, делегатите може да седат во комисии и да воведуваат нацрт закони, но не можат да гласаат во Конгресот. На сослушување во комисија во ноември, демократите и републиканците во представничкиот дом изгледаа отворени за идејата, иако панелот не действуваше. Членовите на тој комитет признаа дека има ветување за племето Чероки и дека државата треба да ја направи вистинската работа. Но одговорот не е толку едноставен. Сега има три федерално признати племиња на Чероки. Чероки нацијата е најголема, со најмалку 430.000 граѓани. Двете други племиња вклучуваат население во Оклахома и во Северна Каролина. Ричард Снит, представник на племето од Оклахома, го образложи проблемот за гласот на Америка. Невозможно е да се почитува овој договор со народот Чероки без вклучување и обраќање на сите три племиња кои сега го представуваат народот Чероки. Но Хоскин вели дека договорот се однесува само на неговото племе. Чероки нацијата го потпиша договорот во 1835 година и во 1866 година. Потоа беше препознаено друго племе на Чероки. Значи ова идеја дека има три племиња со еднакво право на договорот е на вистина бесмислица. Ако нацијата Чероки на вистина добие место во Конгресот како што е предложено, ќе им се придружи на пет делегати кои го представуваат округот Колумбија и 4 територии на САД.